Dobro, super rano jutro, neka vi je, svega je 5:10. Se vraćam od Belgrad, od Surčin, od Nikola Tesla aerodroma, neka je Skopje, i ispratim deceta za New York, da se vrata doma na svojte redovnje oborske familije i tako. I svega ovako, vraćajki se od tamo, ispraćajki i na super dobro renovirani od i svega već je golem Nikola Tesla, odnosno bivši Surčin. Mislata mi odija poveće denovi go razmislom da napravim ovako jedno obraćenje. Vrske su naši te navigatori. Su MNAF i su tepačkata natre. Imaš tamo jedan idiot što pravi rajkija tepačkata, kaže da ga bilo koškanje. Kako ovo sve koja firma? Su kakvi primitivci živeje? Kakvo primitivno pleme je ona što sprovedu apartheid u naša ta država. Kako u svega firma što imalo koškanje. Kako to firma, ja pa si mislev, teka firma znači vnatre, sorabotka, razbiranje, prosperitet, konsultacija, kvalitet, proizvodstvo. Kako to, ako je njegov glavna fora u firmata ili u firmite što on gdje znaje, je koškanje. Se koškat li u Google i u Apple ovija firmite što kao nevići gdje doneseše ona murtinsko to, murtinska ta stoka Zoran Zaev. Se koškat li u Deutsche Bank, u Hong Kong, Shanghai, Bank of Commerce, se koškat li Voric u London, kako to se koškat? Koji se firmite koji se koškat? Se koškat li vo, ne znam, Tesla? Može da se zamisli nivoto na onije što u ovoj moment je ima kidnapirano državata. Koga mu je normalno vo firmi da ima koškanje. Verojatno vo privatnite firme, nije mi se koje da se tepat. Pa ako ima u firmite normalno koškanje, znači ima koškanje i u institucijite, sobranije, vlada, ministarstva. Straotno. Koškanje, kao u svekva firma, ovika koškanje što ima. Kako to je? Kako je to normalno? Nego mu je normalno to. Primitivci. Zato se u apašluk onaka je baš najbrutalen staven. Mene bo vrske su to, a su MNAF dve raboti mi padna ovaka bo oči, a gledam nikoj negi negi postavi, negi izanalizira ili negi zaključi. Prva ta rabota, ponebitna ta bi rekao, je obezbedovanje. Tija security companies. Tija security kompanije za obezbedovanje ne se ništa drugo tuku zbirutinka od partijskih kadri na koji što nema što da im pravi. I kako što se gleda, bo odreden vremenski period progresirat onija kompanije za obezbedovanje koji se do vlasti. Ne znam. A,
Μετα, από τα όνα να ούρκο, από τα όσα να Μπράνκο Μπόιτσεσκι, πάτε πάντερ βλάστ, πάει ανέμα όσα να Μπόιτσεσκι, πάει σε κάτσουα όνα, κάκου είναι σε βίκα να Σάσο Σίπταρ, pa će padne od vlast Vamoro, pa nema više od Saša Šipterima, pa Osa, prethodno pred site, pa biše Bučuk, pa bež, i to je taka onaj bodyguard na Ljubčo, site su nekoj firme. Znači, apsolutno nikakav, ni profesionalizam, nikakva garancija za nikakva bezbednost. И бидејќи фирмите се такви, и вработените се такви. Така да тоа што на грбот им пише security или што имаат беч на реверот тука security, не ги прави security. Они се всушност во униформа се во ред. Мислат дека работа security, не се. Тоа се всушност чувари или портири. Тоа е нивото. Тоа што пише security, тоа е само како ова сега што чистачките крстуваат менеджер за хигиена. Тие security се чувари, портири, чувај го магазинот, од портир отвори врата, затвори врата. Пази да не излезе топлината или ладното ако има клима. И од такви ниту може да има обезбедување, ниту може да има реакција, ниту се тоа професионалци, ништо него луѓе кои за 20-30.000 денари ете така облакаат униформа и послушно ги седат своите 8-9 саата некаде. Значи нема ништо од оние филмови што знам Bodyguard, таму се она како се викаше певачицата што ја спасува Bodyguard-от или она со Denzel Washington, со тоа девојчето што го киднапираат, во ствари татко и дава да го киднапираат, па го спрат. Значи нема ништо од тоа. Овие се обични портири и чувари. Тоа е број еден. Број два, поважната работа. Ова не може никакво тој напад да се третира подругаче отколку као терористички акт. 40 авиони биле во радарот на тие што ја работат таа работа. 40 авиони по 250 луѓе у нив просечно. Бидејќи има и оние високо што лета, што се интерконтинентални, што се собираат повеќе. Значи, да кажем, просек 250. Тоа се 10.000 животи биле во ризик во моментот дека овие се кошкале како што било нормално во секоја фирма. Тоа е апсолутен терористички чин. Тоа е институција која ја сум работел во радио и во телевизија Скопје. Тоа беа институција од посебно значење и со посебно чување, со посебни служби, со посебни врати на студијата, челични кои не може се отворат, посебни челични врати и изолации на режисерските, односно монтажерските, на реализацијата на радио, односно телевизиските емисии, кај што е реализаторот, каде што не може да се влезе ни со динамит. Значи, и ова, МНФ, навигација, е со иста важност, дури би рекол и поголема. Меѓутоа, од чување, од ова нема ништо. Тоа само кажува каква параспорт држава е ова, Севарџганија, каков урушен систем е и колку тешко, па дори ја мислам да одредени не можна мајде, да сум помек, тешка задача ќе на новата власт, на ВМРО да помене. Прво да го закочи овој пропаст, па потоа малку по малку да го врати, да се враќа во нормално.
E svega, ovo je teroristički čin, pošto je karakterističan. Po tome što je tu jedna ovija što ni se gazdi nas ovde, a to se stanski te ambasadi i ambasadori, što ni se gubernatori, nijeden ne izleze da go osudi napadot i da pobara raščistuvanje, da pobara apsenje, da pobara proces, nikoj. Amerikanci te ne, Evropska unija ne, Германија, Италија, Франција, Велика Британија не. Меѓутоа Русија не. Турција не, Кина не. И што ми е и најсмешно, и соседите не. Срби, Бугари, Грци, Албанци, Црногорци, Босанци, Косовари не, а нивните авиони летаа над нас. Никој не се осуди да го осуди терористичкиот чин и да побара одговорност и да побара расчистување и да побара затворски казни за терористите. Ова е апсолутен терористички чин. 10.000 луѓе биле загрозени, животите на 10.000. Два авиона не можеле да слетаат. Си вртеле кругчиња околу. Апсолутен. И сите тие амбасади кои осудуваат за се и се што, со свои црни, бели, вакви, такви шарени листи, за овој терористички чин мукла. Мукла. Размислувам што би требало тоа да значи. Дали, како што СДС му се плаши на Дуи, и тие амбасади му се плашат на Дуи. Дали како што комуњарите им се плашат на албанците и тие амбасади им се плашат на албанците. Па ако е така, и србите ли се плашат на албанците, и бугарите ли? И грците ли? За американците да не зборам. Овија, еве сега и прашање до американската амбасадорка, Агилар. Овие луѓе кои се високи државни службеници во исклучително важна институција, ќе бидат ли ставени на црна листа? Дали ќе бидат, дали ќе им биде забранет на многу години или вечно или доживотно влезот во Соединените Американски држави? Бидејќи реално се терористи. Да замислиме, еве да ја запрашам американската амбасадорка или рускиот амбасадор, или да прашам, не знам, германската амбасадорка. Да замислиме во контрола на летање на JFK во Њујорк да влезе, вака да влезат и да се затепат и обезбедувањето ги пушти. Да замислиме на Шереметјево во Москва. Да замислиме на аеродромот во Берлин. Или да замислиме на Шарл де Гол во Париз, на Хитро во Лондон. Како ќе беше третирано тоа? Дека се закошкале на Хитро или на Гетвик? Или ќе беше третирано како терористички чин и ќе беа полегнати како прасиња у калта сите, кој убиен, кој врзан, кој ликвидиран? Оваа акција е акција равна на акцијата на, не знам, онај масовен убиец Брејвик, како акцијата за септември 11 без разлика која организирал, како за онија, како за Шарли Ебдо, како за метрото у Лондон, како за оној театар у Русија. Ова акција е таа. Зошто ниту една амбасада, која инаку за се и се што се јавуват, не реагираш? Еве, не реагирале американците, знаеш, они со албанците се овака шајка. Добро. И русите зашто не реагира?
Кинезите зашо не реагира? Многу ми е интересно ова, многу ми е за размислување, и многу го вртам из глава. И ја бе овде, пред вас овде, како го поставувам, за да може и вие во своите коментари да дадете некое гледање, некое согледување, а може нешто и да, еве, да ми отворите за некои очи, за некои... Зошто не реагираат ова? Зошто Софија не реагира, Белград, Атина? Многу интересно. Пазите, не реагираат, ајде тие, не реагираат авиокомпаниите. Свисер лета овде, Луфтханза, овие Визер, Мизер, едно друго, Туркиш лета тука, никој не реагира, а овие се кошкале врз, машините кои решаваат живот или смрт на 250-300 луѓе во авион. О, каква тоа држава ние живеја, уствари не е ова држава, во каква, на каква територија ние овде живеја, во Север Джиганија. Видите, поздравени утро од овој автопат, како и да им се вика, од Белград за Ниш до Скопје. Само ќе влезам у Вранје на зелена пијаца да си купам кајмак. Обожавам кајмак. Пријатно.